Секторот за внатрешни работи Велес спроведе акциски контроли на возачи кои што управуваат под дејство на алкохол. За тоа колку лица се санкционирани информира портпаролот на СВР Велес Веролјуб Додевски. На ден 14.11.2020 година од 16 до 22 часот на подрачјето на СВР Велес спроведена е акциска контрола на возачи кои управуваат возило под дејство на алкохол. При тоа се регистрирани осум прекршоци, од кои три во Велес и пет во Кавадарци. Против возачите ќе бидат поднесени соодветни пријави. Состојбата во нашиот град со коронавирусот е алармантна. Мерката задолжително носење маска на отворено сѐ уште трае, па по овој основ во текот на изминатото деноноќие се изречени казни на 34 лица во Велес. Бројката на санкционирани граѓани кои не носат лична заштита се движи околу триесетина секој ден. Останатите се во ред, ама по триесетина дневно се казнуваат. Како што известува портпаролот Додевски, не се изречени казни по основ непочитување на мерките за изолација или групирање на повеќе од четири лица во текот на целиот ден. Акциите и контролите се спроведуваат редовно. Од Министерството за внатрешни работи апелираат почитување на мерките за заштита, во спротивно граѓаните ќе бидат санкционирани.